И оваа зима патниот правец од Тропеца до Отешево кој минува низ националниот парк Галичица ќе биде затворен за сообраќај до 1 април, односно нема да се одржува. Единствено од Охридска страна возилата со вкупна тежина до 3,5 тони можат да се обраќаат само до местноста Корита. Забраната која на сила стапи на 15 ноември не е решение, сметаат спортските планинари. Тие укажуваат дека последните години се поголеме бројот на туристи кои во Охрид доаѓаат токму заради убавините на Галичица, што е причина повеќе надлежните институции конечно да изнајдат решение за одржливо искористување на природните потенцијали на оваа планина и во зимски услови. Најлесно е да се забрани движење низ езерото, движење низ планината, налето се забрано движење пошто имало пожари да не се движува низ планина, налето пошто имале капачи да не се движат скутерите низ езерото и така натака и така натака. Треба малку да се на неколку ризични места да се стриди патот, но мислам, моје мислење како граѓанин, како планинар, како љубител на природата, треба патот да е во функција. Надлежните служби задолжени за одржување на патиштата децении наназад уверуваат дека не постои економска оправданост да се одржува овој патен правец во зима, бидејќи многу малку се користи. Посочуваат дека тој е небезбеден и сериозно оштетен, а за да се поправи потребна е голема инвестиција. Општина Охрид во јануари оваа година најави дека се подготвува план кој ќе биде изложен пред државните институции со цел регионалниот пат преку планината Галичица да биде ставен во функција и преку зимата, но засега од тоа нема ништо.